И оваа година ќе заживее градот на детството, градот на музиката, градот на калинките. По 22-ри пат ќе се одржи Интернационалниот детски музички фестивал Калинка во Гевгелија. Со 24 ново компонирани песнички ќе се представат дечиња од повеќе градови во Македонија. Уметничкиот директор на фестивалот, Александар Стојанов, вели дека подготовките се во тек, а за оваа година најави и многу нови изненадувања. Значи, 22-то издание на Калинка, Интернационално детски фестивал Калинка 2024 година. Во тек се, како што гледате од позади, подготовките. Значи, сега пробаме со хорот, после доаѓа танцовото студио, па имаме проби со солистите и секоја година имаме нови изненадувања. Оваа година ќе настапи за прв пат во историјата на Калинка во 22-годишното постоење, ќе настапи хорот со песна за Гевгелија, „Дојдете во Гевгелија“. Тоа е изненадување. Имаме едно мало прекрасно детенце што може ќе ни пее на говорен јазик, ако успееме тоа да го изведеме. Од секаде, баш тоа беше интересно и за вашата телевизија. Значи, имаме гостини и од Струмица, и од Валандово, и од Гевгелија. Имавме минатата година од Радовиш, Скопје. Се надеваме дека до година ќе успееме, еве, јавен повик по втори или трет пат на вашата телевизија, за децата од националностите, се извинувам, Турците, Ромите, Власите и другите, ги барам за да настапуваат на, услов е да настапуваат на нивниот мајчин јазик. Еве, јавен повик до сите нив, посебно до Турците и до Ромите. На детскиот фестивал Калинка учествуваат дечиња до 10-годишна возраст. Минатата година, најмалиот учесник бил само 4 години, вели Стојанов. Тоа што помало, толку поинтересно, значи колку може да се снајде на сцена. Значи, минатата година најмалиот учесник ни беше 4 години. Беше прекрасен. И тука некаде до 10 години, после веќе сме големи, не ни е интересен фестивалот, веќе почнуваме да излегуваме во кафичи. 20 години, од 92-а година со малку поголема пауза, значи 92-а година беше првото издание. Минатата година го обновивме заедно со помош на општината и на градоначалникот и заедно на градот Гевгелија и имаше 23 песнички во таа чест, оваа година е 2024-та, има 24 песнички. Првиот фестивал Калинка се одржа во 1992 година и во текот на изминатите години испиша богата музичка историја со над 500 исполнети детски песни. Калинка стана своевиден гевгелиски музички бренд, познат не само на домашната, туку и на меѓународната јавност.